Почитувани мои пријатели, стигнавме конечно во градот Бари и со нетрпение се упатуваме кон домот на Свети Никола Светител, кој многу почитуван кај македонскиот народ. Голем дел од неговите мошти се наоѓаат во базиликата која е посветена на Свети Никола. Во понови времиња црквата има широко религиозно значење низ Европа и христијанскиот свет. Базиликата е важна дестинација за аджилак, како за католиците, така и за православните христијани. Овој славен светител, кој што и денес го слават по сиот свет, им беше единец син на своите богати и угледни родители Теофан и Нона, жители на градот Патара во Ликија. Бидејќи им беше син единец, даруван од Бога, тие му го посветија на Бога. Знаењето за духовниот живот Свети Никола го стекнува преку неговиот чичко Никола епископ Патарски. Тој се замонашува во манастирот Новиот Сион, основан од неговиот чичко. После смртта на неговите родители, го раздава целото богатство и познат е по доследното исполнување на зборот Господов, да не знае твојата лева рака, што прави твојата десна рака. Чувар на божествената вистина, милостив, вистино љубив, одеше меѓу луѓето, не баре ангел Божи. Им помагаше на луѓето и одблиску и надалеку, луѓето уште за време на животот го сметаат за светител и го повикуваа на помош во маки и неволи. Самата негова појава им носеше на луѓето утеха, мир и добра волја. И по неговата смрт продолжува да чудотвори на земјата, помагајќи им на верните и до ден денес. Се упокојува на 6 декември 343 година после кратко боледување, а на 9 мај 1087 година поголем дел од неговото тело е пренесено во градот Бари, Италија, и после од повеќе теории зашто и како дошло до тој пренос. Но денес сме тука во неговиот дом. Би сакала да појаснам дека во Бари постојат две цркви во негова чест. Едната е базиликата во која се наоѓа неговите свети мошти, а другата е православна, руска црква. И во она имавме чест и задоволство да бидеме дел од божествената литургија и да се причестиме со светите тајни. Слава ти Боже! А сега ве поканувам секој кој милува да биде дел од молитвите кои што отец Кирил ќе ги принесе пред моштите на Свети Никола. Осеславен и сечесен архиереј, голем чудотворче, светителу Христо Поче Никола, Божи човек и верен слуг, сакано состави избран садник, тврд столбе на црквата, прејасен светилник од звезда која огнена што осветлува сета вселена. Ти си праведник кој израсна како палма посадена во тврдост од Господ, си живеел во градот мир, со миро се замирисал и изливаш непресочно миро на Божи благодати. Со своето патување пресвет Боже, на Господ. Кога моличи Господите, за мощите била во град Бари, за истот на запад, за да го прославуваш името Господово. О прекрасен, кој своето духовно стадо го спасуваш од разни опасности, Тебе те прославуваме и те величаме како надеж на сите христијани, извор на чуда, покровител на верните, премужда, учител, хранител на гладните, радост на расплаканите, облека на голите, лекар на болните, кормител на морепловците, ослободител на заробените, старател и заштитник на вдовиците и сирачињата, чувар на целомудрието, протек воспитувач на децата, подкрепа на старците, наставник на испосниците, одмор на работниците, изобилно богатство на бедните и сиромашните, услушај на нас кои ти се молиме под твојот покрив прибегнуваме, застапи се за нас пред Севишниот и со своите благопријатни молитви, измоли ни се што е корисно за спасение на нашите души и тела. Со твојата помош зачувај го од секаква опасност ова свето семејство, секој град и село и секоја христијанска земја и луѓето што во нив живеат, зашто знаеме дека молитвата на праведникот може многу да помогне на добро. А после преблагословената Дева Марија, ние Тебе, праведниот, имаме како заштитник, пред симилостивиот Бог и кон Твоето усредно застапништво смирено прибегнуваме. Преблаг очи, Ти како буден и добар пастир, зачувај на од сите непријатели, загинување, земјотреси од град, глад, поплави, пожари, меч, уништување на паѓање, тубици
и во сите наши опасности и неволји, подавај ни ја раката Твоја на помош и отвори ни ја вратата на Божјата милост, зашто заради многуте наши неправди не сме достојни да ја гледаме небесната висина, оковани со синџирите на гревот, никогаш не извршуваме волјата на нашиот Создател, никога ги одржавме неговите заповеди. Затоа ги приклонуваме пред нашиот Творец колената на нашето скрушено и смирено срце и го просиме Твоето таткоство, посредување пред Него. Помогни ни, угоднику Божи, да не загинеме со нашите беззаконија, избави од секакво зло и напаст, упати го нашиот ум и утврди го нашето срце во вистинска вера, за да можеме преку Твоето посредување и заштита да останеме неподложени ниту на рани, ниту на опасности, ниту на помор, ниту било каков гнев на нашиот Создател. И така во мир да го проживееме овдешниот живот, славејќи го Отецот и Синот и Светиот Дух, единиот во Тројца славен, Бог сега секогаш и во вечни векови. Амин. Во се светоче Николај, прекрасен угодник у Господов, наш усреден застапник во сите неволји, брз помошнику, помогни ми, мене грешниот и потиштениот во овој сегашен живот. Помоли го Господ Бог да ми ги прости сите мои гревови кои су ги направил во младоста свој во текот на целиот живот, со дела, зборови, мисла и со сите мои сетила. При исходот на мојата душа, помогни ми мене јадниот, помоли го Господа Создателот на сите творенија, да ми избави од воздушните ми тарства и вечните маки, за да би можел секогаш да го прославувам Отецот и Синот и Светиот Дух и Твоето милостиво посредување сега секогаш и во вечни векови. Амин. Осеблаги очи Никола, пастир и учителу на сите кои со вера прибегнуваат кон Твоето застапништво и усрдно со молитва те повикуваат, побрзај и избави го Христовото стадо од волците кои го растргнуваат и со своите свети молитви огради и сочуваја секоја христијанска земја од буни, земјотреси, напади на туѓинци, меѓусебни војни, од глад, поплави, пожар, меч, уништување и изненадна смрт. И како што се смилува на Тројцата мажи што беа во темница и ги избави од царевниот гнев и посекувањето со меч, така смилувај се и на мене кој сам се наоѓам во темнината на гревот со ум, зборови и дела. Избави ме од вечен Божиот гнев и вечната казна, па заради Твоето посредување и помош, како и заради Своето милосрдие и помош да ми подари Христос Бог, тивок и безгрешен живот во овој свет и да ме спаси од стоењето од левата страна, а да му удостои да стојам од десната страна со сите свети. Амин. Помилуј не Боже по Твојата голема милост и се молиме, чуј ни и помилуј. И ще се молиме за мир, милост, живот, здравие, спасение, посетување, прошка на гревовите на Божите раби, Мери, Драги, Славица, Душан, Тихомир, Анкица, Татјана, Јулијана, Лиљана, Ивона, Славица, Славјанка, Катица, Славица, Ѓокица, Васко, Зоран, Васка, Павлина, Адријана, Јадранка, Весна, Роза, Надица, Слободанка, Ленче, Снежанка, Мирјана, Трајан, Зора, Маја, Антонио, Нада, Владимир, Виолетка, Слобода, Ѓорѓи, Слободанка, Наташа, Александар, Владимир со своите семејства, сите ваши блиски, зашто си милостив и човеколюбец Бог и Тебе слава Ти вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. Правилно вери, образ кротости, воздржанија учителја јавит ја стажу Твојему. Каже веќе истина, се го ради стојадови со смиренијем и сомтаја, и ще Тој убогадаја, Отче свјаштено началниче, Николаје, моли Христа Бога, спасти сега душам наши. Христос воскреси из мртви, смертио смрт поправи, суштин во гробе живот дарува. Христос воскресе! Примивме голема благодат и сите овие спомени низ фотографии и низ видео снимки нека ни бидат подсетување и сеќавање за сето она што го доживеавме во поклоничкото патување низ христијанскиот дел на Италија, Рим и Бари. Свети Николаe Мирликински, моли се за нас грешните поклоници од Македонија.